Road Machine Lovers, јас сум JJ. Јас сум Томи. Мило ми е, Томи. Кажи ми, што е ова до нас? Ова е Даево Тико, серија произведена од 92-а, трета по некои каталози до 98-ма, мислам дека е, после тоа иде Матизот. А, ова е всушност Kei car, мислам дека во Јапонија, така го водат. Па така нешто ги водат, не е јапонско, е корејско. Да. Има некоја прича по интернет, дали е точно или не, не знам, дека прво биле произведени мотори за некои бродови во Индија, одбиени се, па после Кореанците го направиле ова како возило, ама дали е точна причата, не знам. Направиле шасија околу моторот. Околу моторот, да. Мислам дека не е во стандардна состојба. Не, вака сега, значи возилото е, кој знае, знае, кој не знае ќе научи, нели? 97 година во Македонија имаше Тико куп. Некои 10, 12 Тиковци, не знам точна бројка, се натпреваруваа и тие имаа хомологација. Ролбар, амортизери, бандажи. Моторот е стандард, мењачот е стандард. Тркачки седишта. Тогаш далечната 97-ма, на тоа колку што јас знам победи Крсте Трајковски, доби ново Тико на тој Тико куп. Е сега, ова Тико е направено реплика на тие Тиковци. Пробано е да се направи, пошто има оскудни информации, пробано е максимално по слики колку можеме да го направиме. Има ставено амортизери, спирали, ролбар, тркачки седишта и тоа е тоа. Да биле рестомод практично. Да биде, да. Одлично. Кажи ми, овие бандажи од што автомобил се? Овие се бандажи направени специјално за Тико во Англија. Фактички, во Англија е пратено цело Тико и они кажале што може да се направи и направено е ова. Бандажите се магнезиумски, тие се фактички од Мини Морис бандажи, меѓутоа преправени за Тико. Седиштата се тркачки седишта, биле некој пат со хомологација, сега не се, се стандардни тркачки седишта. Ако добро се сеќавам, ми рековте дека разликата помеѓу ова Тико и тие Тиковци што биле донесени за луѓето да се натпреваруваат со нив, имале едно седиште, а вие имате две. Да, јас имам две и они, колку што јас знам, нема тркачки волан, го има стандардниот волан. Стандардниот волан. Колку што јас се сеќавам. Во однос на суспензија, некои други работи спуштено? Спуштено е оно со самото ставање на тркачки спирали и тркачки амортизери. Моторот нешто дали е правен? Моторот ништо не е чепкано и тие не беа тогаш чепкани во моторите, како сега што е овој Твинго купот со стандардни мотори, нели, сите да бидат исти, така беа и овие сите да бидат исти и килажата требаше да им биде иста. Многу ми е драго што сте направиле реплика на нешто што постоело, што веќе не може да се види тука. И ова е навистина интересен и уникатен автомобил, за разлика од оние други уникат што има по 2 милиони такви. Да, има многу, да. Тико мислам дека нема, мислам дека само ова е спремено, има ни дечки у Прилеп пробуваат да спремат нешто, валјда ќе го спремат, дај Боже да го спремат. Да, дај Боже, да може да направите вие еден натпревар меѓу вас, да видиме кој е подобро тикце. Така е. Уште еднаш многу ви благодарам што ни дозволивте да снимиме овој автомобил и се гледаме. Поздрав. Поздрав.